Драги ученици, добар ден и добро дојдовте во видео лекцијата на нашата е-училница. Јас сум Драгослав Марина, професор по физичко и здравствено образование во Обштинското основно училиште Јохан Хајрих Песталоци од Скопје. Овој видео запис е наменет за ученици од 6 до 9 одделение. Денешната наставна содржина е од наставното подрече танци, повторување на чекорите од научено народно оро, правото оро. На денешниот час ќе ги утврдиме стекнатите знаења за правилното изведување на чекорите од изученото македонско оро, правото оро. Целта на часот е да го вежбаме имитирањето на точните движења, да го утврдиме нивниот редослед и да ги усогласиме движењата со ритмот, темпото и карактерот на музиката. Ајде да се подсетиме како ги делиме танците. Танците се делат на народни ора и модерни танци. Што е оро? Оро е народен танц во кој играчите најчесто фатени за раце се движат во круг. Орото потекнува од Балканот, но се наоѓа и во други земји. Името се поврзува со грчкиот збор хорос. Оригиналното значење на овој збор е круг. Зборовите оро, хорос се наоѓаат во некои словенски јазици и имаат значење на танц во круг. Македонските ора се бројни и разновидни. Нивните имиња се изведени од имиња на места, лични имиња, занаети, животни, инструменти, видот на орото, начинот на држење и обичаите. Ората обично се играат за време на верски празници: Божик, Водици, Великден, Јургјовден, Спасовден, Петровден, за време на државни празници, венчавки, пред цркви и друго. Ората се придружувани од народни инструменти: гајда, зурла, тапан, кавал, тарабука, ут, тајре. Македонските ора обилуваат со кореографски движења како полусвртување, клекнување, подскокнување, подрипнување, трусање, вкрстен чекор, страничен чекор, играње на колена и многу други. Во продолжение ќе го погледнеме видеото со едно од нашите најпознати македонски прави ора, македонско девојче. Правото оро припаѓа на северното игроно подраче од Скопско. Ова оро е мешано, го играат и мажи и жени. Ова е бавно до умерено оро и се игра во полукруг. Играорците се свртени со лицето кон центарот на кругот. Како што може да забележите од видеото, тие се држат за раце, а движењата се три чекори во десно и еден во лево. Се надевам дека ви се допадна овој видео запис. Ви благодарам на вниманието. Довидување.